Шамови Еденови го коментираат ваша, го коментираат вашето присуство овде, без страм, без малку совест, коментираат зошто вие сте дошле овде, зошто вие го браните својот глас, зошто вие ги браните резултатите на овие демократски избори. Не ли е срамота тоа? Не го коментираат уништувањето предходно. Граѓаните и нивната излезност и сето она што го направи социјал-демократскиот сојуз. Уништуваа државни институции, фрлаа со камења, фарбаа споменици, ја уништуваа нашата култура, историја, го уништуваа нашиот идентитет, македонскиот идентитет, а сега коментираат зошто граѓаните излегле на мирни протести, да ја отбранат својата волја, да ја ги отбранат своите резултати. Нема да дозволиме, доста беше понижување, доста беше уништување на Република Македонија со разни, разни сценарија. Сакам да порачам одовде, дека македонскиот народ не може да се подценува. Македонскиот народ е тој кој што ќе ја даде својата волја и својот глас кој во иднина ќе раководи со Република Македонија. И тоа го покажа и докажа на овие избори. 455.000 гласови. Тоа е иднината за Македонија. Кој ќе раководи со оваа држава и кој ќе продолжи за суверенитетот и унитарноста на нашата држава. Нема да дозволиме повеќе интриги, повеќе делби и уништување на македонскиот интегритет и суверенитет. На овие избори јасна беше волјата на граѓаните. Јасна беше волјата на граѓаните кои ќе раководи со Република Македонија. Господинот Зоран Заев мислеше дека така, со уништување, со излегување на улица, со палење на државните институции, со делби и поделби ќе дојде на власт. Не! Не може така да се дојде на власт. Се знае како се доаѓа. На избори, на легитимни избори, каде што волјата на граѓаните е на прво место. И затоа нема да дозволиме да се поништи волјата на граѓаните. 455.000 гласови говорат за волјата на граѓаните. Посегнаа по најисконското и највредното на една држава. Срамота. Срамота на нивниот недоличен однос. Нашата љубов, нашиот соживот, нема да дозволиме никој да го уништи. Како до сега сме живееле сите сплотено, единствено, во интерес на нашата држава, така ќе продолжи. Кој може членовите на кој не потребна. Не, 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 не,